Со положување на свежо цвеќе пред споменикот на слободата започна одбележувањето на 7 септември, денот на ослободувањето на Кочани, и 8 септември, денот на независноста на Република Македонија. Делегација од општина Кочани, советници, градоначалникот, претставници од Народноослободителната борба и политички партии положија свежо цвеќе и на сите граѓани на општина Кочани им ги честитаа двата празника. Пресрет на двата големи празника, 7 септември, денот на ослободувањето на Кочани, и 8 септември, денот на независноста на Република Македонија, го обележуваме на споменикот на слободата со положување на свежо цвеќе и одаваме почит на борците за слобода и на градот и на нашата држава. Во оваа прилика сакам на сите граѓани на општина Кочани да им го честитам 7 септември, денот на ослободувањето на градот, и 8 септември, денот на независноста на Македонија. Нека е за многу години, нека е вечна Македонија, да ни е живо и здраво Кочани. Свежо цвеќе делегациите положија во Паркот на Револуцијата пред бистите на Љупчо Сантов и Раде Кратовче. Во рамки на денешното одбележување се одржа и свечена седница на која беа доделени двете највисоки општински награди.